Денес го продолжуваме серијалот Обраќања, со кој го покажуваме нашиот сериозен однос кон тутунопроизводителите и земјоделците генерално. Почитувани граѓани, почитувани тутунопроизводители. Криминалната власт на Никола Груевски ги уништи вистинските земјоделци. Тутунската мака е врвен приоритет во нашата програма. Тутунот ќе се откупува во три класи според квалитетот и процентуалната застапеност на бербите – долна, средна и горна. Ги зголемуваме субвенциите за тутунот и го помагаме квалитетот. Субвенцијата за прва класа ќе биде 80 денари, за втора класа 70 денари и за трета класа ќе биде 60 денари по килограм откупен тутун. Субвенцијата тутунопроизводителите ќе ја добиваат најдоцна еден месец по завршување на откупот. Белите картони ќе бидат издавани од страна на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство врз база на доставените договори од страна на откупните компании. Со тоа, тутунарите ќе се ослободат од секојдневните гужви во подрачните единици. За сите земјоделци ќе ги зголемиме субвенциите на 160 милиони евра годишно. Ќе воведеме така наречена зелена нафта за секој земјоделец, со која цената на нафтата ќе биде пониска за 50% од актуелната. Ќе обезбедиме финансиски средства во висина од 50% од вредноста за набавка на нова опрема и механизација за секој земјоделец. Без притоа, земјоделецот да ја уплаќа целосната вредност. Граѓаните на кои основна дејност им е земјоделството, ќе ги ослободиме од плаќање на персонален данок. Ќе има ревизија на доделеното државно земјоделско земјиште. Наместо во раците на поединци кои профитираат, а не го работат, земјиштето ќе биде во раците на правите земјоделци. Ќе обезбедиме достоинствена цена, пласман и нови пазари за земјоделските производи, а ќе бидеме гарант и за исполнување на обврските на откупувачите. Никогаш повеќе да не се дозволи палење на тутунот, расипување на пиперката, фрлање на кромидот, газење на грозјето од страна на самите производители. Имаме план за живот на сите земјоделци. Гласањето за број 4 е глас за живот на сите во Македонија. Ви благодарам.